Ajde, može. Ajde. Zaipka. Što napravi? Što napravi? Zašto? Zašto? Ivko, sretan rodenden, brat. Da budeš mnogo srećna. Mislim da ćeš da jadeš. Što ima ova mlada dama da im posaka Ivka za rodenden? Ivče, kako ќе се вратиш вака ќе ти ги лижа мушињата? Ня, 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 ня. Ивка, сретен роденден, другарке. Види каква обечена увато имам за твојот роденден. Ајде сега за Ивка сите сложни. Ајде. Вртете се со мене, вртете се со мене, вртете се со мене. Ajde su mene, vrtajte se. Vrtajte se za mene. Hlop, Sivka. Hlop, hlop. Hlop, sreken rodenden. Ja si. Eve, nije sme Antonila i Tamara. I ti će si tome rodenden. Ako mi se spije. Кој извини за буделештинија што ги чуеш. Бла бла бла. Јото за драпање и глупости не беше такво идејата, требаше да честитам ја видам за поемотивно, ама знаеш какви другарки. Ова е емотивно, комедија ова. Ајде, ја кажи среќа роденден. Не можам. Ја кажи среќа роденден. Среќа не можам. Ајде, го спусти како сакаш. Среќа роденден. Јора, што имаш против мене? Ништо, па ти кажа, не сакаш така, кажи како сакаш. Па што ти е проблемот? Па не ми е проблемот. Кажи, ако имаш лично. Немам лично, лично. Ама кажи, кажи што е, како се кажуваш. Ајде, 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 кажи го. Ајде, ајде, курви, тепајте се. Ти мала, тоа е помеша си напета, не мораш да ми напета, ама кажи, што си ајде, не е емотивно. Епа, кажи како сакаш. Глупости ми е куча да снимаме. Епа, значи, сакам да сликнеме или да се јавиме на видео, нека да има среќа рунда. Ивка, според моите проценки, тебе во Германија ти треба нешто да те расположи, да те насмее. Нели е така? А не да те трогне, зашто ти онака ќе плачеш од работа таму. Ајде, сега ќе имаме нас, ќе бидеме тишин контест. Ајде, ајде сите, вртете се за мене, ајде. Вртиме у круг и да честитаме роденден у круг. Заедно со кучињата ќе трчаат. Значи, ова и како не го видиш, као ова рема дело исто кога не сме ти честита, да? Се или да се гнама? Некој друг да нас. Јас. Не, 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 Папуќи. Се, па цели, Сашо. Special for you here. Ај, задржи се, опа, добро. А мене никој не ме зним. Дај, таме. Јас. Чек, јас таме. Вау, да. Дај, дај. Ај. Како че нјава прат? Три сам, но молам те му мене да бъде. Ајде, бакне жени се виде. Бакне жи честитки. Ајде, бакне си ја. Среќен роден, Ивка. Вивка. Како, како? Како? Како и како и кажа? Како? Вивка и рече. Ајде, сите, ајде, деца, ајде, дипајте, деца, ајде. Ајде, сите. Ајде, сите, ова глас, трека, рода на Вивка. Те чекаме, ајде, без тебе не снимаме. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ivka. Happy birthday to you. Тама да пропушташ други секс. Ајде, ајде вие сега, ајде сите во глас. Ајде сите во глас, пејте. Сите во глас. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ivka. Happy birthday to you. Среќен роденден, Ивка. Браво. Се една, се една. Мајта кучињата на тирајќи. Те сакаме, Ивче. Највеќе. Највеќе.
Много не ми е галя, ама все пак среќен роден ден. И тоа. Да. Whatever. Just take a photo of me, dude. Yeah. Што сакаш, да? Yeah. Whatever. Ивка, сакам да се подрапам малце. Добро, окей. Не знам, нема никоја честитка спремна. Да, морам да се драпам, извини. Да, окей. Хајде, Ивка, убаво да се поминеш.